ЗЕОС денеска ги промовираше 17-те цели од Агендата 2030 за одржлив развој пред општинарите и невладиниот сектор во Струмица. Со имплементација на истите се очекува подобрување на сите сфери во општественото живеење. Со имплементација на истите се очекува подобрување во сите сфери во општественото живеење, а се очекуваат и видливи придобивки за животниот стандард и граѓаните во Македонија. Подобрување на образовниот и здравствениот систем, патна и комунална инфраструктура, добро владеење на правото, зајакнување на институциите и заштита на природните ресурси. Целта е да се интегрираат овие цели и да се приспособат на локално ниво или ние како што нарекуваме локализирање на Агенда 2030 во различни домени, нели, од надлежностите на општината. Од невладината Конект, кои ги направија анализите, сметаа дека потенцијали постојат, но истите треба правилно и навремено да се канализираат со цел реализација. Но со претставници од општините и од граѓанските организации мапираме која цел и која подцел е важна за Струмица и за подобрување на животот на граѓаните. Во рамки на проектот имавме повеќе активности, тргнавме со определување на потребите на самите општини, така дознавме дека над 83% не ни слушнале за оваа значајна агенда на меѓународно ниво. Дополнително за постигнување на приоритетните цели од голема важност е ефикасноста на администрацијата и институциите, како и владеење на правото, кои се основа на реформите кои владата ги спроведува во процесот на евроатлантските интеграции.